повален на почетокот де сега да благодарам на причекот на домакините од специјална шабонца психијатрија во Негорци, почитувани представници на медиумите. А денеска се наоѓам во посета на психијатриската болница во Негорци, со цел заедно со раководството да направиме анализа на актуелната состојба во болницата и да направим обиколка на болницата да инсулирам условите за третман на пациентите кои што се лекуваат во оваа болница. Во оваа прилика би сакал да истакнам повод, значи последен повод е завршувањето на националната стратегија за превенција и напредување на менталното здравје од страна на Министерството за здравство, кое што во наредните дена ќе влезе во владена процедура. Основна цел на ова национална стратегија 2018-2025 година ќе биде превенција и унапредување на условите за лекување на лицата кои што страдаат од ментални и душевни расстройства. А без разлика на пол, без разлика на возраста, без разлика на верската и националната припадност, без разлика на семејниот статус на овие лица, со оваа национална стратегија ќе овозможиме соодветен третман на овие лица во јавните здравствени установи кои што се занимаваат со оваа проблематика. А за имплементација и за реализација токму на оваа стратегија веќе се проектирани и човечките ресурси, имаме планирано изградба на нови центри за ментално здравје, како и обезбедено финансиски одржлив стабилен систем за финансирање на овие јавни здравствени установи, се со цел овозможување на соодветни и достоинствени услови за третман на овие пациенти. Во оваа прилика сакам да истакнам дека веќе Министерството за здравство даде согласност на психијатриската болница Негорци за вработување на тројца специјалисти психијатри, а 20 доктори на медицина кои што ми биле упатени веднаш на специјализација и останатиот кадар кој што е усогласен со барањата на раководството на оваа болница. Thank you.